Тиверија се жали на повреда. Да видиме позиција за Охадиве, Охадиве лобува. Нема офсајд, екипата на Љуботен води со 1:0. Излегува од последната одбранбена линија сите. Овој терен на овој стадион да провериме дали имаше. Се надевам ќе го видиме уште еднаш од почеток овој погодок, од акцијата. Незгодна ситуација, Охадиве, празен е голот е и 2:0 погодува Охадиве. Две грешки на одбранбениот ред на екипата на Тиверија. Лоша офсајд поставеност во првото полувреме во 45-та минута. Охадиве за 1:0, сега во 50-та минута. Да видиме уште еднаш. Истрча на оваа топка голманката Панчурова. Не се разбра најдобро со Георгиева, остави Георгиева Панчуровска кога веќе излезе да игра со таа топка, меѓутоа ја погоди Мустафа, од неа и се врати топката и Охадиве мајсторски по оној лоп сега погодува пак празна мрежа, ама уште еден одличен потек. Води со 2:0.